Новогодишната магија кај Дедо Мраз започна. Домот на кавадаречкото семејство Вареловски веќе 20 години е местото каде што и се одвива таа детска магија. Таа новогодишна детска магија во домот на Дедо Мраз кај семејството Вареловски ја знаат многумина. Оние посебно кои доаѓаат 20-тина години овде. Најразлични украси, лампиони, леци, јалички, светна во дворот на семејството Вареловски, кое секоја година, како што рековме, ги угостува и им доделува пакетчиње на најмладите. Годинава тој прославува 20 години откако ја работи оваа хумана работа и ги радува детските срца. Вчера вечер така во неговиот двор се воскитуваа 45 ученици од училиштето Братство и Единство од Рожеје, Црна Гора. Директорот на училиштето Музафер Мујович изрази задоволство и благодарност за големиот труд и енергијата кои Вареловски ги вложуваат ширејки соработка и љубов. У име јавне установе Основне школе Братство. Во името на нашето училиште изразувам големо задоволство и благодарност за големиот труд и за енергијата кои Вареловски ги вложуваат, ширејки соработка и љубов. Усмирувајќи ги младите кон вистинските животни вредности, се заблагодарувам на сите кои ја поддржуваат оваа акција, како и на представниците на амбасадата на Црна Гора во Македонија, кои го препознале значењето на оваа соработка и го потврдиле тоа свое присуство во Кавадарци. Чест ми е задоволство да можеме денеска во името на амбасадорот, неговата екселенција Предрак Митровиќ, да ги поздравиме нашите дечиња од Роже во Република Македонија, во Кавадарци. Со задоволство прифативме иницијативата, односно да ги поддржиме прво дечињата, а и воопшто иницијативата за едно меѓусобно, значи заедничко дружење во насока на, бидејќи Република Македонија и Црна Гора се две земји кои меѓусобно вистина гајат и се чувствуваат апсолутно како да речам братски народи, немаат никакви отворени прашања и ова е еден гест и основа каде што и децата во делот на образованието и науката, во делот на меѓусебната соработка, познавањето на културите е еден можен момент каде што би можеле и понатаму да се дружат. Гостите му заблагодарија на Вареловски за дведецениската хумана работа и му подарија слика на која е представен заштитниот знак на нивниот град, кој е збратимен со Кавадарци. Собственикот Вареловски во улога на Дедо Мраз рече дека е среќен секогаш кога ги гледа децата задоволни, затоа што, како што нагласи, зборовите на радост, изречени од младите, допираат до душата на сите. Ова година сум кажав дека не среќен, не пресреќен, најсреќен, дека не дека нема посреќни од мене, али сепак затоа што ова година правам 30 години брак, 20 години откако правам ова хумано и мислам едно добро дело, така да израдуваш дечиња секоја година е нешто прекрасно. А најголемата радост е што ете го добив и првиот внук. Значи тоа е едно од најголемата радост, мислам што е ова година ја доживеав. Иначе, прекрасно, голема благодарност до луѓето од Рожај, до директорот, значи, што ја прифатија понудата за да пристигнат, бидејќи секогаш се тешки работите, затоа што јас и кога од нашиот град организирам од школа, тешко доаѓаат или решаваат да дојдат, а не па да дојдиш остро. Значи, ете, сепак и се решаваат проблеми по пати се и свашта, ама секоја чест и голема благодарност до директорот да реше и да дојде оваму, тоа е нешто прекрасно што ми ја наполни душата, не само мене, него мислам на сите нас и треба да сватиме дека дружбата меѓу луѓето е нешто феноменално и затоа ми е многу мило што самото име и на школото гласи Братство и Единство, значи треба сега да го зборуваме зборот Братство и Единство, без разлика на вера и на нација. Црногорските ученици од 7 и 8 одделение, како и од 9 одделение, беа воодушевени од посетата во домот на Дедо Мраз и рекоа дека повторно би дошле доколку имаат нова прилика. А, овде прелепо. Овде е преубаво, одлично направено, украсено е се на ниво. Најмногу ми се допаѓа предлогот каде што има стари предмети кои некогаш се користеле, а ние младите не знаеме ни како се викаат, ниту пак дека некогаш постоеле.
супер е било, видов со неке... Супер е овде, видовме предмети и работи кои се користеле во минатото. Друштвото со Дедо Мраз беше одлично, ние не сме ни знаеле дека тој има овде мал музеј. Овде ми се све свидело. Овде ми се допадна се, а најмногу зимската магија, дружбата со Дедо Мраз и новогодишното пакетче кое го добивме. Дворот на Вареловски е своевиден амбасадор на градот Кавадарци. Кавадарци веќе со години е препознатливо по својот Дедо Мраз, кои го посетуваат деца од целата држава и се радуваат на илјадници си јалички новогодишни украси и воопшто на новогодишната атмосфера.